у Скопје, на роденденот, таму има Гибројев 830 луѓе. За тој што знае што одел на родендени на ВМРО ДПМН, што значат 800 луѓе? До 2016-та у музеј на ВМРО, тоа беше по 5-6 луѓе, луѓе само внатре и на тераса. Скопје, ВМРО има повеќе од 800 функционери, односно Мицко. Мицко, не е тоа ВМРО. Има повеќе од 800 вазали, болјари. Што се советници, што се градоначалници, што се началници по општини, што се јавни предпријатија, повеќе од 800 луѓе. Значи не дошле ни болјарите. Да.